Замисли бум и утре ме нема. Моите кеве на другите играт и пеат. Мачката ја нема. Лувците играт оро. Ампутират ми ги нозете. Много стојам на зборо. Роден антислободен. Роб на врвца па почна. Отварам очи ве од соли памет пак почна. Сам меѓу сите близките ми се странци. Вегетаријанец у група човекојаци. Сам на себе платен само убиец. Не дека сум роден мртов па не мож да ме убиеш. Водопад цело време паѓам цело време надоле. Заебиниа гара јас сум најголем, најболен. Мартин шизофреничар и мизантроп. Мартин наивен до степен идиот. Презирам љубов и ви се смеам на тоа. И штом видам влюбени чувствувам во стомак. Но не пеперуци, туку грч повраќам. Толку гума дури и театар пропаѓа. А ја таму не припаѓам, пошто лошо глумам. Глума толку скапија, толку лесно да се купат. Па станувам скептик и белото беше темно. Срцето ми е рудник и ако улаваш среќно. Или ќе извадеш злато или ќе те потрупа. Даре кажи, има ли цена да не купат. А другите, место зеница, знак че од долар. Срце е гаража, ќе се отворе за кола. И купиш та од омраза и планини од злоба. Од тогаш се заклучи во собе и клучот го готнав. Па од собата на мртвите соништа творам. Напад од целта, мајмуните фрлиле кора. Записи од мртвиот дом, на Достоевски. Зоато Андре Дарко стварам е дело Лирскоевски. Браво, коце. Ништо нема везе, браче. Борото хурај.